Кадарот и возилата и натаму болна точка за противпожарните единици, со оглед на сѐ поизразените пожари на отворено, со кои се прават надприродни напори за да се згаснат, а воедно се уништуваат огромни количини на шумски појаси, се јавува и потребата од волонтери. Територијата на општина Дебарца е опфатена, најголем предел е опфатена со шуми и поради климатските промени кои се во последно време се енормни, често се доаѓа до пожари на отворено, па и поради тоа ова возило ќе ни биде од голема корист на територијата на општината. Новоформираното друштво ентузијасти од Дебарца, кое брои 15 обучени лица, функционира на волонтерска основа и од помош на професионалните пожарникари од Охридската единица, која покрива огромна територија од Белчишта до Пештани, ќе добие противпожарно возило донација од Австрија. Возилото е опремено со целокупна противпожарна опрема, а во него во моментов се наоѓаат противпожарни комплети, односно облека за доброволците на противпожарното друштво. Исто така има и противпожарни црева, пена за гаснење, боци за кислород, маски за кислород. Значи, во возилото има целокупна опрема која е потребна за почеток на функционирање на здружението. Инаку во наредниот период друштвото ќе се доопремува, со што ќе се зголемат капацитетите за дејствување. Нина Ритоновска, Сител телевизија.